Бањата Кежовица се отвара кон регионот. За да привлече што е можно повеќе гости, Исар инвестираше 10.000 евра во реконструкција на делот за сместување. Поставивме нов ламинатен под, поставивме нови ПВЦ прозори, ја обновивме фасадата на самата зграда, ја сменивме електричната инсталација, го средивме комплетно дворот на самата бања, ги средивме сите други помошни простори кои што ги имаме овде. Бањата е со капацитет од 54 легла, а резервации за гостување, освен од државата, веќе има и од странство. Нели, имаме гости од Германија, има од Франција и секако, значи, секојдневно се јавуваат нашите сограѓани од цела држава, се најавуваат, едни гости си доаѓаат, други одат и така се одвива во нагорна линија работата. Во моментов во бањата се пополнети 30 легла, а гостите презадоволни од сегашните услови. Убаво е, доаѓаме секоја година и убаво е, мислам, и смештајот и водата. Скопје доаѓам ја. 5 години идем на ред и многу сум задоволна. Задоволна сум, од реума сум имала многу порано болки, а сега сум супер. Во втората фаза, Исар планира реконструкција на внатрешниот дел од бањата. Се надеваме дека веќе како бања ќе имаме туристи од други европски земји, еве веќе имаме и туристи од Германија. Се надеваме дека сите граѓани на Република Македонија, не само Република Македонија, на Европа, ќе ги користат нашите услуги. Водата во Кежовица е со температура од 62 степени на изворот, исклучително поволна за лекување на костозглобни проблеми. Годишно овде се регистрираат од 2500 до 3000 ноќевања.